Под мотото "Разбуди се за чист воздух", стотици скопјани денеска протестираа пред владата. Побара да се преземат итни долгорочни мерки против загадувањето и ги обвинија властите дека не се ангажираат доволно за решавање на овој проблем. Протестот беше организиран преку социјалните мрежи од разни граѓански групи. Протестираме против неспособноста на владата за справување со загадувањето на воздухот. Секогаш се кажуваат некои си наводни мерки и се обвинуваат обичните граѓани, а владата соочена со својата немоќ да го реши проблемот, топката ја префрлува на послабите. Излеговме да го искажеме својот револт против тоа. Нашите барање се цела Македонија да чисти поквалитетен воздух. Ситуацијата е алармантна и повхитно треба да се преземат сериозни мерки. Јас лично сметам дека од колите доаѓа неголемото загадување и треба во тие шпицови кога е алармантна состојбата да се забрани возење на коли. Или барем пар непар да се направи. Подржуваме граѓанска непослушност, блокирање на патишта, се со цел да се подобри состојбата. Ние ќе упатиме директно барање до Комитетот за правата на детето и до сите меѓународни организации каде што првата детска амбасада членува, да ни помогнат со меѓународна поддршка властите и органите кои да вистина имаат моќта да сменат нешто, да го стават загадувањето под контрола. Сметам дека пола Македонија е под вонредна состојба и навистина и владата и Министерството за образование, труд и градските власти во сите локална самоуправа треба сериозно да се ја земат работата во свој раце. На протестот имаше само мал број учесници албанци. И покрај тоа што со овој проблем се засегнати сите подеднакво. Apeloj për një vetëdijsim më të madh në anën tonë shqiptare sepse mungon kultura e të protestuarit. Protesta është e mirë e përgjithshme. Protesta nuk është politik, është apolitike. Ndaj ngrihuni të gjithë, e jani në protesta, protestoni sepse ajri është i të gjithëve. Ajri nuk ka nacionalitet. Jo bëj apel gjithë shqiptarëve, vinë dhe të bashangjiiten me neve, se këto është për të mirën tonë, për të mirën e qytetit tonë. Во делови на изминатава седмица Скопје беше рангирано како најзагаден град во светот. Вчера владата најави низа итни мерки, како на пример ослободување од работа на хронично болните лица во периодот кога воздухот е најзагаден, потоа секојдневно миење на улиците, намалување на сообраќајот и слично. Но сите овие мерки, според соопштението од владата, ќе се спроведуваат само ако 2 дена поред на најмалку 2 мерни станици се покажува концентрација на штетни честички поголема од 200 микрограми на метар кубен.